Добре дојдовте. На исто место и време. Заземете ги вашите места, бидејки. Започнува емисијава «Здравјето пред се». Еве како ќе се дружиме и денес. Честопати зборуваме дека здравјето е најважно. Сепак, тоа представува голем процес кој може да го промените според некои навики. Затоа следно, 8-те навики кои здравите луѓе ги прават секојдневно. Сите ние добро знаеме дека одржувањето на добро здравје е процес кој трае до крајот на животот. Тоа можете да го постигнете, како за почеток со мали секојдневни навики. Експертите велат дека овие мали навики треба да ги земете по примерот на оние кои се секогаш во форма и со добро здравје. 8 работи во продолжение кои здравите луѓе ги практикуваат секој ден. Си легнуваат во 10 часот. Ако не спиете доволно, ризикувате сериозно да си го оштетите здравјето, но исто така важно е и кога легнувате. Истражувањата покажуваат дека најоптимално е да си легнете во 10 часот. Дишат длабоко. Медитација или длабоко дишање. Не е важно што ќе правите. Важно е барем еден краток период од денот да го правите тоа за да си го подобрите здравјето. Докажано е дека оваа навика не само што ве релаксира, туку и ви го намалува шекерот, нивото на хормони на стрес и го подобрува имунитетот. Здравите луѓе се поврзуваат со другите луѓе. Луѓето со квалитетни врски живеат подолго. Посрекни се и поздрави. Важно е да поминувате време со пријателите и семејството, за да можете да се ослободите од стресот. Една од навиките на здравите луѓе е јадењето јаткасти плодови. Секој барем еднаш во текот на денот мора да посегне по грицки за да го задоволи апетитот до следниот оброк. А многу е важно што одбирате за грицкање. Најдобра опција ви е да јадете јаткасти плодови, како ореви, индиски ореви, лешници и бадеми. Луѓето кои внимаваат на своето здравје, внимаваат и на седењето. Сите знаеме дека е многу важно да вежбаме за да останеме здрави, но тоа не го менува фактот дека повеќето од нас работат во канцеларија по 8 часа дневно. Истите го поминуваат времето во седење. Важно е да правите повремени паузи, бидејќи долгото седење исто така сериозно може да го наруши вашето здравје. Здравите луѓе често се смеат. Смејата ослободува од стресот, релаксира и го покачува нивото на ендорфини во крвта. Едно истражување на постари личности покажало дека оние кои се смеат имаат пониски нивоа на хормонот на стрес и имаат подобрена меморија. Уште една карактеристика на здравите луѓе е тоа што сакаат сами да готват. Многу е важно да внимавате што јадете, а домашно сготвената храна добро знаеме дека е далеку поздрава и корисна од онаа брзата. И можеби една од најважните карактеристики на здравите луѓе е тоа што излегуваат надвор почесто. Колку повеќе време поминувате надвор, толку повеќе имате витамин D во крвта кој е најважен за здрави коски и ментално здравје. Дури и кратките прошетки можат да ви помогнат да си го подобрите здравјето, да се чувствувате посрекни и поисполнети. Секој од нас во животот се соочил со силна главоболка. Главоболките може да бидат различни, а и секој од нас веднаш посегнува по лекови. Во следниот прилог ќе ги дознаете причините зошто ве боли главата. Со промена на климата, се почесто ве боли главата, а не знаете како да си помогнете. Постојат неколку работи за кои најверојатно не сте свесни, а ја предизвикуваат вашата главоболка. Ги слушаме 5-те најчести причини за појава на главоболка и како да ги излечите истите. Една од најважните причини е стресот. Многу истражувања покажуваат дека секоја личност во одреден период е изложена на притисок. Најчесто оној работниот, заради кој може да се појави и главоболка. Прашање е колку долго личноста може да издржи поголема количина на стресни ситуации и главоболка. Ако не можете да издржите, тогаш секако дека постои опција да посегнете по лековите, кои ќе ви помогнат да се ослободите од главоболките. Втората причина за главоболка се навиките кои ги имате во исхраната. Една од најчестите причини за главоболка е тоа што не внесувате доволно вода во организмот.
Добро знаете дека треба да внесете 2 литри, но колку често го правите тоа? Ако не можете да се навикнете да внесувате вода, барем внимавајте на количината на кафе која ја пиете. Причина за главоболка е и просторот каде го поминувате поголемиот дел од денот. Дизајнерите на интериерот, но и психолозите се согласуваат со ова. Бојата многу влијае на личноста. Некои бои можат да предизвикаат појава на висок крвен притисок, а со тоа и главоболка, например црвената боја. Доколку наутро се будите со главоболка, може би е време да заборавите на омилените црвени завеси кои ги имате дома. Како една од најчестите причини за главоболка е промената на времето. Ризикот од главоболка на лето или на пролет се зголемува за 8%, односно попрецизно, секое зголемување на температурата за 5 степени Целзиусови резултира со 8% поголема шанса да имате главоболка. Но и кога се менува времето, можете да си помогнете. Следната причина е сонот за време на годишниот одмор. Сите празници и одмори значат менување на дисциплината со сонот, а тоа исто така може да доведе до појава на главоболки. Најдобро е да гледате, дури и кога не сте на работа, да спиете приближно еднакво, според часови и времето кога станувате, како она време кога сте на работа. Јасно е дека токсините во телото создаваат потиштеност и заради тоа треба да се чистат од телото. Во продолжение повеќе детали. Зошто луѓето не можат да се откажат од употребата на шекерот, иако знаат дека тоа е лошо за нивното здравје? Повеќето од нив не можат да го направат тоа, бидејќи шекерот предизвикува зависност, како што истражувањата покажуваат, подеднакво како зависноста од дрога. Меѓутоа, доколку навистина сакате да го ослободите организмот од дејството на шекерот, можете да го сторите тоа само за 10 дена, но потребно е темелно да се почитуваат неколку правила. Во продолжение, ви нудиме дел од нив. Одлучете се за детоксикација. Најнапред, поставете си себе си неколку прашања, како например, дали сум зависник од шекер? Дали се чувствувам добро кога јадам шекер? Дали копнеам по шекер и јаглехидрати? Овие прашања ќе ви помогнат да го утврдите вашето ниво на зависност и добро ќе ве подготват за борба за ослободување од шекерот. Избегнувајте ги сите напивки кои содржат калории. Калориите од течностите се полоши од калориите од цврстата храна, бидејќи побрзо се абсорбираат во телото и предизвикуваат пораст на шекерот во крвта. Пијалаците полни со шекери, како што се газираните сокови и овошните сокови, се поврзани со дебелењето и диабетесот тип 2. Целосна абстиненција. Зависноста од шекерите не е возможно да ја надминете со умерена консумација. Потребна е целосна абстиненција. Консумацијата на мали количини шекер ќе направи збрка во целиот процес на детоксикација. Согласно со ова, треба да се чувате од триковите кои ги користат некои произведувачи, бидејќи на своите декларации делумно избегнуваат да ги наведат адитивите кои ги користат. Јадете повеќе протеини. Протеините ќе помогнат да се одржува нивото на шекерот во крвта, а воедно и ќе намалат желбата за сладко. Потребно е да внесувате протеини преку производи кои во најголемо количество ги содржат, и тоа во рамките на секој оброк. Користете ги мастите во борбата против сладките. Како што покажуваат новите истражувања, мастите не предизвикуваат дебелење. Под ова се подразбираат здравите масти, како што се маслиновото и линено масло, оревите, авокадото, рибата. Тие, исто како и протеините, ќе направат да се избалансира нивото на шекер во крвта. Јадете вистински јаглехидрати. Пожелно е слободно и во неограничени количини да јадете разни видови зеленчук, а и да ги избегнувате сите скробни јаглехидрати, житарките и мешунките во рок од 10 дена. Имајте план за вонредните ситуации. Кога некогаш ќе почувствувате огромен глад,
поради зафатеноста во тој момент. Може би е невозможно да си обезбедите здрав оброк. Најдобар план во текот на 10-дневната детоксикација е да носите здрава ужина со себе. Избегнувајте глутен и млечни производи. Потребно е 10 дена да абстинирате од глутенот и производите кои го содржат, како и од сите производи кои се произведени со млеко. Овој вид храна може да предизвика воспаление и желба за внесување калории. Недостатокот на сон доведува до хормонален дисбаланс и зголемен апетит, додека истовремено ја намалува и волјата. Потребно е секоја ноќ да си обезбедите 7 часа квалитетен непрекинат сон. Јаболковиот оцет е природен продукт, но исто така има големо значење во диеталните својства. Следно што ќе слушнаме е за неговата употреба и зошто треба да го консумирате. Велат дека оцетот од јаболки може да излечи многу проблеми, од запаление на грлото до лошиот здив. Еве во продолжение ќе откриеме на што се делува овој оцет. Го намалува шекерот во крвта. Докажано е дека ја намалува чувствителноста на инсулинот. Оцетот од јаболки може да го одложи, дури и спречи развојот на диабетесот тип 2. Го смирува желудникот. Желудникот, обстипацијата, надвоен стомак, гасови на среќа, добрата бактерија од јаболковиот оцет може да помогне во разложувањето на храната и така да ја улесни столицата. Му помага на болното грло. Вирусите не ги сакаат киселите ситуации. Од таа причина, плакнете ја устата со јаболков оцет, кој ќе ви помогне да ги убиете вирусите и бактериите. Ги намалува запаленијата. Колку и да се трудиме, доволно да спиеме, да го одбегнуваме стресот и консумирањето на шекерот и кофеинот. Сепак, не сме совршени. После малку сон и премногу сладки, запалението во телото може да стане проблем за многу работи. Јаболковиот оцет, кој го минува процесот на ферментацијата, полне со здрави бактерии и ензими, кои вашиот систем ги обожува. Го успорува процесот на старење. Доколку поминете со јаболков оцет на масна кожа, може да ви го изедначи тенот, но со плакнење на лицето со јаболков оцет, можете да го успорите процесот на старење на кожата. Антиоксидантите, бета-каротенот, калциумот и калиумот служат како чувари на нашите станици и не даваат да старее кожата. Јаболковиот оцет го брка лошиот здив. Добрите бактерии од јаболковиот оцет ги убиваат токсините и од таа причина одлични се за убивање на лошиот здив. Доколку ја плакнете устата со јаболков оцет или го пиете, како што споменавме, нема потреба да се грижите за лошиот здив. И велат дека јаболковиот оцет е одличен, природен избелувач на забите. Токму затоа, вреди да пробате како делува овој оцет. Јапонското јаболко е вистински извор на здравје. Јапонското јаболко е полно со антиоксиданси и може да помогне во јакнење на имунитетот и одбрана од сите болести. А еве и зошто. Јапонското јаболко е вистински извор на здравје. Тоа е богато со антиоксиданси и витамини, како А, С и К. Антиоксидансите го штитат организмот од последиците на оксидативен стрес, што може да помогне во јакнење на имунитетот и одбраната од болести. Последиците од оксидативниот стрес често се поврзани со хронични заболувања, како срцеви болести и разни видови рак. Јапонското јаболко е богато со диетални влакна кои се пресудни за добро функционирање на дигестивниот тракт. Диеталните влакна го стимулираат варењето и помагаат при проблеми со обстипација и подтикнување на цревата, што резултира со исфрлање на токсините од организмот. Ова вкусно овошје, покрај витамините, е и одличен извор на зеаксантини.
Овие антиоксиданси, кои често се нарекуваат витамини за очи, ги штитат очите од заболувања кои се карактеристични за постарите личности, како катаракта и макуларна дегенерација, намалувајќи ги ефектите од оксидативниот стрес. Неодамна направено истражување покажало дека јапонското јаболко содржи високо ниво на диетални влакна, минерали и фенули, кои се од пресудна важност во борбата против атеросклерозата, која е главна причина за срцевите болести. Научниците тврдат дека високата содржина од диетални влакна, фенули и минерали го прават јапонското јаболко многу пожелно во антиатеросклеротичните диети. Еден плод јапонско јаболко содржи 12,6 милиграми витамин С, што е 21% од препорачливиот дневен внес на овој витамин. Со тоа, ова овошје го јакне имунитетот и го штити организмот од слободните радикали. Јапонските јаболки се одличен извор на диетални влакна, со оглед на тоа што содржат 6 грама влакна во еден плод, што изнесува 24% од препорачаниот дневен внес. Диеталните влакна се клучни за слабеење бидејќи го забрзуваат метаболизмот и го намалуваат апетитот. Драги гледачи, минутите кои ги посветивме за емисијава Здравјето пред се овде завршуваат. Се надевам дека успеав да го задржам вашето внимание и мој совет до вас. Грижете се за вашето здравје. Се гледаме повторно. Пријатно!